civilmedia.mk. Slobodno, независно, отворено. Добар ден, ја стартуваме кампањата со градоначалниците, каде што ќе ги прашуваме за нивните ставови во однос на зелените вредности, односно дали имаме зелено општество за сите. Почнуваме со кандидатите од Шуто Ризари, не случајно ги одбравме прва дебата да ни биде кандидатите од Шуто Ризари, затоа што обично кога се спомнува Шуто Ризари, извештаите се секогаш или црна кампања, или инциденти, или подкуп на гласови, затоа денеска решивме во овие избори да почнеме со кандидатите од Шуто Ризари, да ги слушнеме нивните ставови, а не и да ги полнат нашите извештаи со позитивни ставови и програми, отколку да имаме црни пропаганди. Па би почнале денеска со нас е актуелниот градоначалник на Шуто Ризари Курто Дудуш и кандидат на ЛДП Дом. Со нас е Тефик Махмуд, кандидат од Левица, и господинот Асан Ферат, кандидат на Шуто Ризари. Би почнале со прашањето како ги разбирате зелените вредности, кој сака може да почне. Еве, повелете. Ете така. Значи, ние цело време, јас како градоначалник во мојата општина, 4 години работиме во носење на детални урбанистички планови, токму затоа, за да ги дефинираме тие проблеми во нашата општина. Сите знаеме дека во нашата општина порано имаше проблеми со селектирање на отпад, фрлајде на отпад на секаде, диви депонии. Немавме дефинирани површини каде што можеа да се изградат паркови. Сето тоа во овој момент се менјава затоа што носиме детални урбанистички планови на површина на цела територија на општина Шуто Ризари. Така да тука се планирани многу зелени површини затоа што нели сите знаеме дека во нашата општина скоро и да немаше дрво пред 4 години, почнавме со зазеленување на општината и работиме на тоа. Работиме исто така на еден проект селектирање на отпад. Тоа беше првично идеја заедничка со град Скопје. Меѓутоа, таму нешто закочи работава и ние тоа го направивме после самостално со една австрийска фирма. Тоа се експерти кои треба да ни спроведат физибилити студија, за да ние во нашата општина донесеме нешто што би можело да биде успешно со справување на отпадот. Значи, да направиме некоја мини депонија каде што ќе се селектира отпад и после тоа да се пренесе онака како што доликува на една модерна општина, како што е во другите градови или во Европа. Дали во иднина, имате ли некаков план, доколку ете рековте стопира, дали во иднина, доколку станете градоначалник, што би превземале за позелена општина? Затоа викам, значи, со носење на новите детални урбанистички планови планираме и нови зелени површини, значи многу зелени површини, и тоа во наредниот период ќе биде и јавно презентирано од страна на локалната самоуправа. Сега имаме донесено 2 урбанистички планови каде имаме многу зелен простор. Меѓутоа, не е тоа се. Се носат детални урбанистички планови за сите населени места во нашата општина, како за Шуто Ризари, Визбево, Горно Ризари. И сега не би можел многу за тоа да кажам, меѓутоа го планираме тоа. Порано не можевме да планираме зелена општина затоа што немавме зелен катастар. Сега тек работиме на тоа. Градот Скопје понесе иницијатива за зелен катастар и почнавме заедно. Меѓутоа, деталните урбанистички планови кои ги носиме се токму затоа да донесеме што повеќе зелени површини во нашата општина. Најнапред ви благодарам на поканата. Салам алейкум на сите, добро ден на сите. Фала ви многу што ни дадовте простор и можност да зборуваме за работи што се мејнстрим работи, не се само фокусирање на ромски прашања. Инако интересно е што слушаме дека цело време се говори за воидно време.
Забораваме дека 4 години поминаа и после 4-та години се уште зборуваме во идно време. Те правиме ова, те правиме она. За разлика од дело дека имаме закон за локална самоуправа и ја дава автономноста, дека во рок од 4 години, согласно надлежностите на обштините, треба да се направат одредени работи во дело со зелените вредности. Сега, што се зелени вредности, како истите треба да бидат инкорпорирани од страна на или обштината и незините правни надлежности? Ја би рекол, освен зелена површина, тука имаме животна средина и здравје. Животната средина и здравјето, убаво е што се напомена дека ќе има селекција на ѓубри, уште подобро е да се напомена дека треба подобра структура во однос не само на селектирање, туку и на собирање на ѓубри. Не само на селектирање на одредени површини и зелени површини, туку треба и во делот со засадување на дрвце и ред други работи поврзани со истото. Тоа не да биде само декларативно, туку да биде оперативно. Што значи тоа? Тоа значи не само да збориме за некои работи, туку и да ги направим, мислам, во пракс, да ги спроведем, да ги реализирам и ред други работи поврзани со нашата општина. Нашата општина не треба да биде асоциација на нечиста општина, не треба да биде асоциација со ѓубре, не треба ние тука да збориме за приоритети од типот на ѓубре, треба да збориме за приоритети од типот на што е со ромите, што е со нивната позиција во нашата држава, што е со мултикултурализмот, што е со правдата, што е со еднаквоста, што е со образованието, што е со вработувањето, домувањето и ред другите работи што според мене во има далеку поголем приоритет за разлика од другите. Не збориме дека зелена средина не треба да се инкорпорира во нашата агенда, но тоа што сметаме е дека образованието, вработувањето, домувањето далеку се поприоритетни од некои си декларативно насочени и спроведени вредности. Може. Ке... Да му одговорам. Повелет. Пошто очигледно другарот Тефик го следев во некои последни 2-3 излагања и очигледно сватив дека нема основно познавање од локално самоуправа. И го користи жанрот на тоа да ги искористам филозофија, за да тоа го предадам кај ромите како еве јас знам да се излагам. Меѓутоа, треба малку и пракса за оваа работа. Првин, Тефик, за да се носи еден детален урбанистички план блоковски, ми требаше 3 години. А тоа не зависи само од локалната самоуправа, тоа зависи од многу фактори во оваа држава. Значи, ние успеавме да избоиме 500.000 евра средства од Европска комисија за носење на тие детални урбанистички планови. И тие недетални урбанистички планови со основа за зелена општина. Без тие детални урбанистички планови не можеш да планираш зелен катастар ни зелена општина. Во делот на селектирање на отпад го спомнав тоа затоа што ние сме постојано во контакт со инженери и архитекти кои се бават со животна средина и со нив се консултираме. Значи не го зборам ово од памет, не го зборам затоа што седевме со експерти и гледаме како нашата општина да ја донесеме во една чиста и здрава урбана средина. Дека нашата општина повеќе нема депонии, тука треба да бидеме сите чесни и да признаеме. Како беше пред 4 години и како е денес, треба да бидеме чесни и тоа да го признаеме. Значи, дали имавме едно паркче или едно засадено дрце пред 4 години, а колку имаме денес и тоа треба поштено и реално да го признаеме. Не викам дека не треба да има уште повеќе, никогаш не е доволно од зеленило, меѓутоа, затоа реков, за да планираме зелен катастар, ни требаат детални урбанистички планови, меѓутоа, дај Боже, некојаш ќе станеш градоначалник, сега не. И кога ќе носиш детални урбанистички планови, ќе знаеш колку тоа трае и колку е напорно да спроведеш еден детален урбанистички, колку време ти треба за тоа. Затоа кажа дека ти треба пракса и основно пропознавање како тоа функционира, за да ние можеме сега пред избори све да кажеме. Ние можеме сега да излеземе и да кажеме како што кажа ти во едно твое излагање, дека во првите 100 дена од мојот мандат сите улици ќе ги асфалтираме. Добро, дозволи. Нема проблем. И тука ја сватив дека добро, сега е пред избори и сите може да збориме се што, и се да кажеме на граѓаните и се што да им обеќаме, тоа е сечи легитимно право. Меѓутоа,
треба да, да правиш компарација дали е тоа реално. Значи, ти да асфалтираш цела населба за првите 100 дена, прво немаш, не знаеш дали имаме проекти за сите улици. За, за тоа ќе одлучат граѓаните дали да не веруваат или нема. Јас кажувам дека треба да има основно познавање како функционира локална самоуправа, за да... За да секако, ја се... Предавав на факултет за локална самоуправа. Можам, во секој случај, праксата како пракса, ако ти имаш пракса на локално ниво, ние имаме пракса и на европско ниво и на меѓународно ниво. Да, ама тоа не ти помага. Само да не се прекинеме, мислам да бидеме по-колегијални. Благодарам. Спомна 500.000 евра и си спомнал дека си, не знам, дискутирал со експерти и така натаму и така натаму, тоа е само теоретска во пракса. Нека дојдат, нека видат, Господе Боже, нека дојдат со такси, само нека поминат од ваква од улица. Едно е да представуваш нешто на Facebook фасада, друго е да видиш и да газиш на 3D улици, на 3D дупки. И кога дојдовме тука се ги чистевме калта од кондурите, не случајно за една или за друга, не се копало 4 години, во последните 4 недели Божем се прави нешто во однос на истото. Во секој случај, сега да не навагаме во детали, благодарам Дехран, во секој случај да не навагаме во детали, значи имаш закон за локална самоуправа, ти дава автономност, тоа значи дека си газда во својата куќа и дека имаш определени надлежности согласно законот, што можеш и мораш да си ги исполниш. Сега, што ќе правиме, како ќе правиме, во програма и ред, други детали поврзани со истото, ќе видиме тоа дополнително не проблем. Да, ви благодарам да му дадеме сега збор на господинот Ферат. Благодарам преце на поканата и чест ми е да видам тука во вашиот тим. Ние може да зборуваме за се што она што беше во минатото, да зборуваме во име на едината, гледајќи во она што е за нас и во минатото што е сторено. Не сакаме да зборуваме за Оксфорд филозофи или вестерн филмови. Фактите зборуваат дека во Шуторизар ние имаме брда од ѓубришта, значи никнале планини од депони и тоа е факт. Судбината на овој народ се загрозува уште повеќе и уште повеќе здравјето пред се на граѓаните и се она што е правено и ненаправено за однос по ова прашање за зелените површини и сето она што го вклучува тоа. Однос на прашањето за зелените површини и како и да е тоа прашање, треба да разгледаме неколку сегменти. Една работа е да зборуваме за зелена површина кај што ќе бидат насадени дрва и не знам што и не знам што. Друга е тематиката кога тоа сето ќе го разглобиме до коска, да видиме кои се реалните можности и што е тоа што треба општината Шуторизар да го очекува. Де факт, дека Обштина Шуторизари, буџетот е колку и да е, тука се движи околу 45 милиони денари, со тие пари знаеме како се разглобува долу, колку од тие пари, од тие средства остануваат за Обштината да реализира односно ова прашање. Фактот дека Обштина Шуторизари не може да функционира без власт, централната власт. Ќе ви кажам неколку аргументи сега. Односно ова прашање, Социјал-демократскиот сојуз креира политики генерално ни цела држава. Ќе ви кажам една работа дека 555 милиони евра, не 5, туку 555 милиони евра, се е креирани од буџетот за 2022 година по однос на сите општини за решавање на овој проблем во врска со екологијата. 60% од тие средства ќе бидат наменети за општините кои се припаѓаат во град Скопје, како и Шуторизар. Еден друг момент од тие пари, тие 60%, општини кои се сиромашни, како Обштина Шуторизар, ќе се мултиплицира тој однос, за разлика по други општини, како Аеродром или Центар или некоја друга општина, поразвиена, кои има поголеми буџети, тој однос ќе мултиплицира пута 6 за тие општини. Тоа значи, за да се реши ова прашање, нам ни треба средства, нам ни треба пари, не само програми да креираме и да стојат на хартија. Никогаш да не се реализира. Нам ни треба акција, не демагогија, филозофија, креирање. Сето тоа е во ред што го зборува
господинот Курто Дудович дека треба детални урбанистички плани и јас сум за тоа и тоа е во програма не само моја како кандидат за градоначалник, тоа е во програма генерално на владата. И ние шансата да го решиме овој проблем во овој период од 4 години и ја гледаме помошта од владата. И тука е решавањето на проблем, што се однесува како локална самоуправа. По решавање на овој глобален проблем, ние треба, како реков, што реков, до конска да го разглобиме проблем. Единственото решение за општината Шуторизар да биде една, да речеме, зелена, хумана средина, каде што може да се живе и каде што можеш достојно да излезеш надвор без да се плашиш дека ќе имаш чад и ќе имаш загадување и така напоре, и дека тоа е штетно по твоето здравје. Единственото решение е систематско, тоа значи изградба на фабрика која ќе го рециклира отпадот. И за тоа се предвидени средства околу 2 милиона евра. Тоа ќе биде со јавно-приватно партнерство. Општината овој пат ќе има по прв пат во историјата, во самата општина ќе има јавни предпријатија кои ќе бидат формирани во рамките на општината. Не е само сегментот дека Шуторизар треба да биде чиста. Тоа е факт дека треба. Нам не ни треба палма во центарот на Шуторизари, за да зборуваме дека Шуторизари е зелена. Нам ни треба и хумани, тоа значи зелени бизнеси. Што спучува тоа? Ние не треба да ги забораваме тие луѓе кои преживуваат од селекција или собирање на пластични шишиња. Тие луѓе и како помагаат на расчистување на отпадот. Меѓутоа, ние не можеме да го омаловажуваме нашиот народ да кажеме дајте сега цела шутка да бидеме собирачи на пластични шишиња или ѓубре, зошто за да не биде околината чиста. Не. Таа проблематика е проблематика на општината, на самата општина. Ако самата локална самоуправа не генерира, не решава проблем, тоа постојано ќе се зголемува и се мотивира другите луѓе да бидат собирачи на отпад и така натаму. Спомнавте изградба на фабрика за рециклажа. Дали за тоа имате планирано каде би се изградило и дали за тоа ги прашавте граѓаните на Шуторизари? Дали сака да имаат, затоа што за тоа треба референдум да ги прашате, дали сака да имаат таква фабрика во нивната општина? Или тоа доколку станете дел од градоначалник, па ќе го имате како проблем? Самата фабрика, самата инвестиција која ќе го рециклира отпадот, само по себе не е штетна по здравето. Напротив, таа го намалува штетниот ефект по здравето на луѓето. Дали имате каде би ја изградиле таа фабрика? Се планира тоа да биде надвор од населеното место, се де факт дека треба брза комуникација, нормално простор голем каде што ќе се донесе тој отпад, не само пластични шишиња, а и колективно цел. Би се селектирало цел град, цел град Скопје, не само за град, за Шуторизар. За општина Шуторизар. Значи тоа ќе биде во функција на нашата општина и самата инвестиција ќе генерира приходи кои ќе бидат во интерес на општината. Не само приходи во однос на зголемување на буџетот на општината, туку приходи во смисла дека ќе бидат работени луѓе. Таму ќе бидат работени луѓе официјално кои што ќе имаат пензиско, здравствено и ќе имаат сите. Апсолутно. Тоа е овој сегмент што зборува вие преска зелен бизнис. Значи, бенефит ќе имаат и граѓаните, ќе имаат почиста околина, а освен тоа и самите луѓе кои се инволвирани за да е вршат таа работа. Иначе по прв пат во историја на Шуторизари имаме парк кај што ќе треба да садиме дрва, кај што можеш да седнеш на клупа, кај што можеш да одмараш и да дојдеш да разговараш. Тоа во Шуторизари го нема. И тоа ќе биде во по прв пат. Чекај малку се. По прв пат парк имаме во Шуторизари. Паркот кај џамијата, што е тоа?
Значи јас зборувам за не зборувам за квантна физика, зборувам за реални работи, не зборуваме за мини паркови. Такви мини паркови во општина Шуторизови ќе никнат на секој ќош. Зборуваме за нешто гигантно. Нешто во смисла на градски парк. Така е. Така. Во таа насока. Тоа ќе биде по прв пат во историја на Шуторизови. Каде би се градил тој парк? Секогаш парк, во такви паркови од тој тип, секогаш се надвор од населено место, каде што може да дојдеш со велосипед, со тротинет, освен тоа ќе биде и донес бодам се за детали, ќе бидат субвенционирани луѓе за велосипеди, не само од град Скопје, туку и од самата општина Шуторизари, тротинети, каде што можеш и со тротинет и со без кола се разбира, за да можеш да одиш таму и да одмараш и да седнеш. И така натаму. Значи еколошки средства. Дали би можеле да давам уште по една минута да се изнесете за ова тема, па да преидеме на другата? Да, јасно. Во делот на фабрика за рециклирање на отпад, пластични шишиња, такви ги имаме сега во секоја втора улица, тоа не се фабрики, тоа се отпади. Тоа господин Отферат заедно со уште еден сакаја... Значи, ја ја зборувам за собирачи, за фабрика, не е луѓе кои собираат, откупуваат пластични шишиња. Не зборуваме за тоа. Значи, да направиме разлика малку во тоа. Дризла не е фабрика. Не зборуваме за Дризла. Фабрика е одразбира нешто друго, а селекција на отпад не е фабрика. Поимите граѓаните да дистанцираат едно од друго. Втора работа во делот паркови, палми, мислам дека тука не е место да сами себе си ја навредуваме општината. Сме засадили палми и тука готово, завршивме со зеленило. Вие сте овде кандидати за градоначалници и сега ќе излеземе на избори и ќе збориме од квантна физика, како што речете, или од свемир, дека ќе направиме паркови, не знам, во стилот на градски парк во Шуторизари и самиот знаеш дека тука немаме ни простор, ни место, затоа треба да се донесат исто така детални урбанистички планови. Без детален план ти не можеш прво ништо да изградиш, не можеш да го планираш земјиштето, второ не можеш да аплицираш со проекти да ти обезбедат средства за тоа, пошто нашата општина и самиот кажа дека нема доволно средства сама сето тоа да го финансира. Значи, прво треба да видиме реални самите со себе. Или имате основно, или имаш основно непознавање како функционира локална самоуправа, или сега ќе излеземе на избори и ќе обеќаме брда и долина, Њујорк ќе го донесеме значи, за 4 години. Да те прекинам, јас зборувам... Треба негде да има подршка тоа што го збориш. 2 милиони значи, евро, кај ќе ги земеш тие 2 милиони? Да не навлегуваме во лични квалификации, да му... Тоа што ќе си го кажа, пак ќе речам, одлучува детален план, проект за јапицираш. Ќе одлучуваат да гласачите. Нивно е да си го каже, ние прашуваме која е замислата за зелена шутка и зелени вредности. Господинот кажа, така да може да не се согласува, но тоа ќе одлучат гласачите. Да му дадеме збор на... Дека се аферат ќе дојде кандидат и фабрика за ѓубреки. Затоа реков прашав дали ќе ги прашат и граѓаните на Шуторизари, ќе треба секако да се произнесат дали сакаат да имаат, секако тоа ќе биде нема да загадува, но сепак за да се направи такво нешто ќе мора да ги прашат граѓаните на Шуторизари, а тоа без референдум секако не би поминал. Господинот Тефи, како може да се произнесе? Благодарам, Декан. Ние зборуваме за 5 милиони евра, за 500 милиони евра, луѓе во немаат парче леп да се однесат дома. Дајте да зборуваме за некои поприоритетни работи во однос на било што и нашата надлежност како општина да не биде само на локално, туку и да идеме и на централно и на меѓународно ниво. Дека се треба од централна власт, централната власт ја има законската обврска да ни помогне на еден или на друг начин. Имаш нешто што се вика фискална децентрализација. А се согласувам со фактот дека да, некои фондови треба да се земаат и од европските институции. Сега во тој дел
ние пораснавме во европски институции, за да, како што каже и господин Курто, за да добиеш треба да знаеш каде да побараш и како да ги земеш истите средства за да си ги реализираш после на локално ниво. И тука сметам дека ние едно од најсилните компоненти што можеме да ја понудиме на локално ниво за нашите краѓани, за нашата населба. Доколку ја би предложил да отидеме на некои поприоритетни теми за да имаме простор и време за да збориме за нешто што граѓаните сакаат да го слушнат и за граѓаните генерално што имаат потреба од истото. Не велам дека немаат потреба од зелени површини, но тоа што велам дека имаат по приоритетни работа, типот на образование, домување, работување и така натаму. Така, само кратко подносно ова што кажа поранешниот градоначалник. Значи, јас кога зборувам во напредна фаза. Не зборуваме почнувајќи од абуква. Се подразбира дека треба за секоја работа детален урбанистички план. Меѓутоа тоа да го забораваме, и ние треба да правиме квантни скокови напред, за да може да постигнеме целта. Ние не треба да се базираме на детални урбанистички планови. 3 години се мачи со детални урбанистички планови. Се е во ред тоа. Меѓутоа дајте нешто реално. Зборуваме за тоа што треба да го постигнеме и што ќе го направиме. Не е за се враќаме сега да правиме магла пред очите на граѓаните, дека треба да се вратиме, ако немаме детален, да се разбира дека ако имаме детален урбанистички план. Меѓутоа, дајте конкретно да зборуваме да, вие, за еднината. Вие може би не ги разбирате. Може би не сте во неговите чевли, затоа што он 3 години не се порал со тоа. Сега може би, дека не сега може би е многу, многу полесно би било за следниот кандидат што ќе биде градоначалник, па да не ги, да не мора да губи 3 години. Да не губи 3 години, туку да продолжува да биде помнен. Мислам дека треба да... Знаете, јас наследив општина со нула буџет. Наследив општина со ниту еден проект. Наследив општина од 84-та година без ни еден донесен урбанистички план. Сега, ако веќе треба да градиме основа за нашата општина, треба да ја планираме нашата општина однака домакински како што треба, без тие детални урбанистички планови кои ги игнорира господинот Асанферат, да прескокне онака да прави скокови, мислам само дека ќе излезе во емисија тука и ќе каже тоа што сакат граѓаните да слушнат таму, тие што не разбират, ќе речат да, он ќе дојде, ќе направи скокови и одеднашка ќе донесе 2 милиони евра, ама без ниту, без донесување на детален урбанистички план, без проект. Да не навлегуваме во лични квалификации. Второто прашање е, кој е вашиот став за национализмот, односно за мултикултурализмот во нашата страна? Фала ти многу, фала ти многу. Така треба. Благодарам. Сега зборуваме за прагматични работи. Така, што е мултикултурализм? Се декларираме како мултикултурна држава, имаме Министерство за култура каде што имаме ниту еден работен рок. Се декларираме како мултикултурна држава каде што нели треба да бидеме соодветно и правично застапени, немаме директори. Немаме заменик министри, немаме роми кои што се инкорпорирани во првите ешалони на власта каде што ќе имаме на една или на друга опција репрезентативност. И тоа не е предмет на индивидуален избор. Без разлика дали се сега СДСМ на власт, утре ќе дојат некои други на власт, како нели владеачка гарнитура. Тоа е уставно загарантирано право. Имаме начало на уставност кај што таксативно вели дека треба да бидеме што? Правично и соодветно застапени. Да, може би имаме делумна соодветна застапеност, но немаме правична застапеност. Не смееме етничките димензии на нашиот идентитет да ја детерминираат нашата компетентност. Не, порано може би немавме компетентни индивидуалци. Сега имаме индивидуалци што се далеко и поучени, да речеме, од една или друга опција кои што се сите на вас. Ако земеме, да речеме, нивните министри и нивната образовна позадина, ќе видиме дека нашата образовна позадина е далеко поголема. Сега за Оксфорд филозофија, кога веќе починаме и кога веќе го начнуваме тој момент, имаме некој што е, што доаѓа од универзитет, кој што е рангиран како прв универзитет, најдобар универзитет во светот. Дури сме сега и подобри да не речеме од неромите. Не би сакал да навлагам во роми и визави нероми, но тоа што сакаме да го кажеме дека порано може би сме немали учени луѓе, сега имаме компетентни луѓе, имаме учени луѓе, имаме луѓе што на еден или на друг начин можат
и треба да бидат инкорпорирани во јавната администрација за законската и уставната обврска на било кој да дојде за власт да биде почитувани и реализирани. Како ќе се борите со национализмот? Дефинирај национализам, тамо вон. Еве, например, имаше вчера едно прашање во однос на како од партијата од каде што си кандидат, лидерот често има спротивставени ставови во однос на една етничка заедница, албанската претежно, и кон езаните му смета. Океј, две работи. Како, дали со тоа се согласува со тој лидер кој што прво и основно, јас сум муслиман, хамдуля, дори почнав со салам алейкум. Значи, ја имаш законот за локална самоуправа, и законот за локална самоуправа ти дава автономност во делот со твојата локална самоуправа. Значи, езаните, џамиите, ја порасна во тие простори. Господе Боже, јас се уште се молам во тие простори. Значи, Авдилја да беш такво нешто нема да постои. Значи, тие ќе си останат како што си остануваат и тие ќе си функционираат како што си функционираат. Втор момент. Тоа што одредени индивидуалци од мојата политичка гарнитура на еден или на друг начин имаат еден или друг став, тоа не мора да значи дека треба за си се што на еден или на друг начин да бидеме на иста бранова должина. Тоа е всушност убавата од политичката гарнитура, каде што имаме нели diversity на мислења, имаме различности на мислење, имаме различности во однос на било какви теми поврзани со еден или на друг начин човечки права. Се што е законско, се што е поврзано со човечките права, ние сме правници на крајот на криштата, треба и мора да биде во согласност со законите, со уставните принципи и ред други да работи поврзани со истата. Ние имаме уставно право да не само да бираме религија, туку да и да ја манифестираме религијата, нашите религиозни вредности, нашите културни вредности. И во тој поглед, уште еднаш, такво нешто не сме и не може да се случи во Шуторизали. Дури и да речеме, некој од мојата политичка гарнитура се спротиставува на еден или на друг начин. Јас ја останувам на мојот став. На крајот на криштата јас сум прв муслиман, втор ром и трет правник кој што остава се, ги остава меѓународните организации, ги остава меѓународните институции и доаѓа на локално ниво да направи добро за својот народ. Така. Шутка е мултиетничка општина, иако поголемиот дел се роми, затоа и ова дебата е всушност на македонски, не на ромски, иако го знам и ром сум ја, иако го знам ромскиот јазик, но затоа е направена токму на македонски за и останатите етнички заедници, затоа што на крајот денот вие ќе бидете еден од градоначалниците, кој што ќе биде градоначалник на сите заедници, не само на ромите. Како вие му се спротивставувате на национализмот и на мултикултурализмот? Опа, борба е искрена. Јас 4 години, најголем проблем ми е тоа, таа дискриминација, стереотипите кон мене лично, како градоначалник, дискриминација кон нашата општина. Секогаш кога ќе треба да се сподели нешто по општини, ние секогаш патиме. Секогаш за шутка остај следната година, за шутка треба да се даде помалку, за шутка не требало да има градинка од 2 милиони евра, за шутка, ако се засади некое скапоцено дрво, па и онака ќе го украдат или ќе го искршат. Се тоа јас се случува во овие 4 години и најверојатно и затоа не сум подобен кандидат на некоја политичка партија, затоа што знаев секогаш да лупам на маса и секогаш да се спротивствам на тој национализам, дискриминација. Меѓутоа не е лесно. Од гледна точка на кандидат за градоначалник или од гледна точка надвор, не е исто да се биде внатре, да бидеш дел од системот и тука да се спротивставиш на сите, да успееш да издвоиш средства за твојата општина, беше тешко да се издвојат, ете да речеме, директно атмосферска канализација. Шуторизари доби највеќе од сите градски обштини. Ама тоа не беше дека некој сакал да ни ги поклони тие пари. Значи, тука требаше стварно преговори, стварно, значи, да лупаш на маса и да го презентираш
проблемот дека е сериозен и дека тука треба да се решава деценијски проблем за кој не сите имаа слух. Меѓутоа, ете со напори, видоа дека сум одлучен, треба тоа да се даде. Не само тоа, и сите други проекти кои ги добиваме по основ на проекти, значи ништо не е лесно да се добие за работа. Не само во Шуторезар, јас сум сведок и во другите градови, со што се соочуваат ромските политички партии во поделба на власт, како што кажате, ефект. Еве са конкретно советнички места, Прилеп, 8000 роми, нито еден советник на листа. Или некој понедокот. Или некој... Збориме генерално за општина Шуторезар. Не, сакам да кажам дека ромите генерално се соочуваат со дискриминација низ целата држава. Во Шуторезар, колку толку тоа не се манифестира толку многу затоа што имаме, да речеме, ром градоначалник, администрација и тука ние сами по себе си ги вршиме работите. Меѓутоа, дискриминацијата е огромна и сварно треба добар менеджер за да тоа се го реализира онака како што е денеска, како што речете, шутка е калива, 3D дупки имаме, ама ќе имаме и 3D улици наскоро. Па повелете ми, како би се спротиставиле на национализмот и како би придонеселе за мултикултурализмот во вашата општина? Кога зборуваме за ова прашање, треба да чистиме неколку дилеми. Република Северна Македонија е демократска држава. Со устав загарантирано право дека е секуларна. Тоа значи дека не треба ние да навлеземе во тоа дека има национализам, некои стереотипи или дискриминација по однос на ромите и така натаму. Сметате дека нема? Не. Велам, ние треба се сконцентрираме на се она што е локално ниво, затоа што ние претендираме да бидеме функционери на локално ниво. Генералните политики по однос на национализм и дискриминација и така натаму, ќе оставиме на централната власт да дебатира и да дискутира по тоа. Што се однесува? Ние може да зборуваме, да, треба трака. Ние може да зборуваме нова тема до сабата. Меѓутоа, да бидеме концизни. По однос на она што како локално се однесува на ромската нација и по однос на другите етнички заедници, ромите, за жал, се дискриминирани и се врши геноцид по основ на нивната припадност, дека се роми, од самата локална власт која ја управува, за жал, чи ром граничен. Како е тоа, можем да го обяснам? Обичниот граѓанин е дискриминиран од својот брат ром. Зошто? Затоа што кога доаѓа во самата општина за да било каква услуга, он му се врши дискриминација, затоа што прво дека е сиромашен, ако е богат, да, ќе биде брзо примен кај градоначалникот и нормално ќе се прават дилови, сделки и така натаму. Самиот тој човек што нема доволно пари, само за да дојде да праша, е веќе дискриминиран и вратата е затворена за него. Што се однесува по порешилока смисла на дискриминација или национализам во Шуторезар, такво нешто не смее, не треба, туку не смее да се случи. Ние да не заборавиме дека општина Шуторезар не живеат само роми. Во општина Шуторезар живеат албанци, живеат македонци, живеат и турци, живеат и босанци, сите етникуми. Ние тие луѓе не треба да ги заборавиме. Тоа не ни дава на нас ромите право да ние вршиме сега дискриминација врз тие луѓе, затоа што се помала етничка заедница, не. Вратите на општината треба да бидат широко отворени, без разлика од која нација, од која националност. Самата локална власт е сервис за граѓаните, не за граѓаните роми, тук се за сите кои живеат во таа општина и гравитираат околу неа. Затоа јас сметам дека сакам да се навратам и по однос на прашање што го поставите на момчето на Тефик, кога го прашувавте за дискриминација по однос на неговиот лидер Апасиев. Господинот Апасиев, ние ги знаеме неговите ставови.
Меѓутоа има една работа која мене ме чуди, подносно тоа прашање. Не, тоа беше негово, за него прашање, он е кандидат за Универса, може он да зборува. Не можам да не навлекуваме на личните. Пошто тоа беше за него прашање поставено, затоа што и на социјалните мрежи му го поставе, јас само му го постави прашањето, затоа што граѓаните бараат да видат дали ќе поддржат кандидат кој што доаѓа од партија чиј лидер имаше контроверзни ставови. Затоа он даде одговор, да молам да не напрекуваме во лични квалификации. Како индивидуат Тефик Махмуд, подносно она прашање која вели ромите се дискриминирани и се врши национализам, не знам каква, во која форма, кога вели дека ние немаме застапници во извршната власт од ромската популација. Јас еве пред јавноста велам дека Тефик Махмуд, Социјалдемократскиот сојуз, има понуден многу функции кои навистина како млад човек, ако велам не давам лажни информации, нека ме демантира. Значи последно што му беше понудено од страна на Социјалдемократскиот сојуз на Тефик Махмуд беше по прв пат во историја да имаме државен секретар воопшто во било кое министерско место ром. Тоа му беше понудено на Тефик, тој одбил. Причината зашто е одбил, затоа што он не се гледа како човек кој ќе допринесе за ромската заедница во Македонија, одговорот беше дека он може да помогне на друга држава. И затоа барал да биде амбасадор. Повторно ќе кажам дека тие преговори, што преговара, може би он преговараше и со други партии, со трети партии. Да не зборуваме какви беа преговорите. Зборуваме сега во овој момент. Кои ви се вашите програми? Пошто имаше некој личен момент. Точни се тезите дека имавме политички понуди од владеачката гарнитура, неформални понуди. Сега не би сакал да кажам кој, како, шо или други работи, но да, имавме понуди. Истите понуди на крајот им беа дадени на луѓе што се надвор од шуторизер. Имаме шуторизери каде што е концентриран политичкиот електорат. Гласачкото место ни е во шуторизери, а сите позиции ако ги видиме, не знам, советник на премиерот, државен секретар, раководител, се луѓе кои се надвор од шуторизери. Сега кога станува збор за избори, тогаш ни доаѓаат во шуторизери, кога станува збор за јавни администрации и функции, тогаш идеме на луѓе надвор од шуторизери. Сите ние сме само да завршиме. Зборуваме за тржиња. Да, фаламо на Чичко Ферар, дека имавме одредени мостови и имавме одредени понуди, но јас не се гледам за функција која ќе биде само фасада, се гледам за функција која ќе придонесат прагматични и практични резултати на локално ниво. Сега да беше некој друг ќе прифаташе, така да беше некој друг, таа позиција има и поголема плата, таа позиција има и поголеми, да речеме, условно кажано, бенефиции, ја оставам се и се што, доаѓам на локално ниво, за да немаме веќе кал, за да имаме добра инфраструктура, за да имаме добро домување и на крајот на кришната да се представиме од најдобро можно светло. Ја не верувам дека нема дискриминација, ја верувам и цврсто стојам на ставот дека постои дискриминација и дека од локално ниво ние треба да претендираме на национално, за отпосле тоа да идеме на меѓународно ниво. Значи, ако доаѓам на локално ниво, не останувам на локално ниво. Претендираме, кога веќе доаѓаме, да се формализираме и да тераме понатака. Добро. Параше збор, кратко само ако може, па за да преминеме на... Значи, цело време господинот Асан Ферат избегава да збори дека имаме дискриминација. Не велам, не реков дека... Не знам чии интереси се ја тука брани, ја очекувам дека сите сме во иста, дека има дискриминација и тоа треба да го кажеме. Ако браниме се ја туги интереси, тука не треба да се кандидираме за градоначалници во општина Шуторизари, тогаш треба да си преминеме таму кај што ги браниме интересите и нивните права, тие да ни гласаат, да не бараме гласови од ромите. Значи, тука сега кажуваме реални проблеми со кои се соочуваме. Сега он мене ќе ми каже дека, например, сиромашните се соочуваат со дискриминација при доаѓање во општина. Тоа го демантирам со сите докази, ние им помагаме на најсиромашните ферат. Ние имаме отворено за тие најсиромашни народна кујна. Секој ден месо се готви во таа народна кујна. Секој ден на тие семејства по 3-4 лева се дава.
Значи тоа е доволен доказ дека ние не дискриминираме сиромашни народи. Токму тоа ми е следното прашање. Што за вас значи социјалната правда? Ама ете токму тоа. Значи, ако некој некогаш нешто направил за тие најсиромашни, тоа е нула глад во шуторизари. Знаете колку дечиња имаме по семафори? Знаете колку семејства денес пијат гладни? Со отварање на таа народна кујна, денеска колку толку тоа го стимулираме. И тука нема простор да се каже дека некој од сиромашните кај во сегашната локална самоуправа бил дискриминиран. Тоа е само за предизбори сега да се каже збор два. Дали таа народна кујна што ја спомнавте е финансирана и од локалната самоуправа или има дел е тържа? Финансирана од локална самоуправа, дел е, еве на пример, не знам дали убаво да се каже, мојата плата секогаш оди во таа народна кујна и дел е финансирана од приватни фирми и индивидуалци кои постојано донираат во таа народна кујна и затоа таа функционира веќе година и пол и повеќе беспрестано секој ден се дела 300 до 350 облоци. Но не е под надлежност на МТСП. Не. Тоа е самостална и уште нешто каде што ние сега интензивно работиме. Исто така, ето уште еден детален урбанистички план во Горна Оризари. Издвоена е една парцела од 80.000 квадрати за социјално домовање. Изготвена е физибилити студија со три варианти, 130, 145 и 160 една куќа од 40 до 80 квадрати, зависно од семејството, големината на семејството. И тука работиме интензивно од како ќе се донесат деталните урбанистички планови. Имаме веќе разговарано со повеќе меѓународни институции каде ќе помогнат во донесување на инфраструктура, а исто така ќе помогнат и во изградување на тие социјални домови. Тоа повторно велите со донации, не од државна помош. Конкретно од државна помош немаме ништо актуелно, иако знаат дека имаме изработено физибилити студија, иако знаат дека деталниот урбанистички план ни е некаде на 60% завршен. Најверојатно ќе помогнат, меѓутоа сега за сега немаме ништо конкретно. Ама разговаравме со доста меѓународни институции. Дали сметате дека тоа може да го завршите во текот на вашиот мандат? Ако бидете повторно. Ако го заврши, да, деталниот урбанистички план откако ќе биде готов, во физибилити студијата веќе го имаме и проектот. Таму е детално опишано секој сегмент. Тоа практично се прави проектната документација и се тера прво како што рековме централна власт да ја прашаме дали ќе сака да биде партнер на тој проект. Ако не, тогаш ќе бараме меѓународни институции. Како вие ќе се борите со социјалната правда? Се согласувам во делот дека меѓународниот фактор треба да биде клучен фактор, дека меѓународните институции треба да бидат позадинската бекграунд, да бидат извор на финансии во било кој проект што сакаме да го реализираме, дали е тоа социјално домување, дали инфраструктура, дали е нешто поврзано со мали бизниси и ред други работи. Да, меѓународниот фактор е извор на финансии што и текако се надеваме на нив. Ние веќе почнавме да се видиме со меѓународните фактори, со меѓународни заедници, со меѓународни организации за да видиме каде можеме да креираме мостови наместо да градиме ѕидови. Тоа е еден момент, втор момент во делот со социјалната правда. Социјалната правда како социјална правда, тоа е што е социјална правда за тебе, е од теоретски аспект може да биде различно што е за мене. Ја би зборел од индивидуална основа. Како што знаете, ја пораснав без родители. Моите починаа во сообраќајна несреќа кога бев 8 години. Ако некој знае што е социјална правда во било која смисла на зборот, да не речам дека сум тоа јас. Тоа е всушност и причината зашто се инволвираме во политичките води. Да бидеме не само промената што сакаме да ја видиме, туку и да бидеме некој што мене ми требаше како дете. Да бидам гласот на народот, да се буниме за било која неправда што не се соочуваат само ромите во нашата населба, туку и другите етнички групи. Значи ние кај да отидеме ќе бидеме гласноборци за делот со човекови права. И во таква некоја фреквенција се наоѓаме и со преседателот. Во таква некоја фреквенција не се одлучивме да отидеме со политичката гарнитура, што е владеачка гарнитура, социјална, од можеби рационална калкулација ќе беше нели попогодна, но не отидовме. Отидовме од
некоја независна политичка партија затоа што се наоѓаме на иста бранова должина. И двајцата сме класноборци, двајцата не сакаме правда, не сакаме неправди. Двајцата сакаме правда за да ја манифестираме не само за ромскиот народ, туку и за сите народности што припаѓаат по нашата држава. Македонија како таква, знаете, и етимологијата на самиот збор доаѓа нели од мултикултурализам, мешаност, што на еден или на друг начин треба да биде вреднуван, на еден или на друг начин треба да биде почитуван, на еден или на друг начин не само да биде декларативно кажана, туку и во пракса треба да биде реализирана. Е сега, тука да бидеме по-прагматични, ни треба делот за еднаквост во вработување, ни треба делот за еднаквост при домување, еднаквост во образование и еднаквост во сферата на животна средина и здравје. Што за вас значи? Ние зборуваме за нешто што треба да го забравиме во минатото. Ние не треба да зборуваме за политики кои треба да зборуваме за народни коини и така натаму. Дајте да бидеме понапредни. Да видиме што е тоа што генерално ќе го реши социјалното прашање односно на ромската популација. Не велам дека народна коина е лош проект. Тоа треба секако да се прави. Меѓутоа тоа не е крајот на приказот. Ние треба да генерализираме, да генерираме нови политики, нов момент каде што тие луѓе треба да ги вклучиме во целокупниот систем на живење. Тоа значи ако тие луѓе не ги мотивираме, не им даваме идеја за да почнат со некоја работа, да се официализираат или било што. Ние ги правиме уште повеќе паразити за да зависат од нешто што е секојдневие и што и секој човечко битие треба да го прави, затоа што е човек за да му помогне на тој што нема. Идејата на коина тука не беше спонтана. Не, зборувам дека е лошо. Тоа треба да се зборувате дека ние сиромашните ги дискриминираме и токму тука се побиваш се. Не, дискриминацијата што зборував за тоа дека ги дискриминира ромите, да речеме, самата локална заедница, ми беше поентата во тоа дека се селектира луѓето. Ако имаш една соба, например, за легализација, треба да се селиш на поиско ниво, ако имаш една зграда, да се... И на тоа ме беше прашање. Добро, а сепак на тие што, ете, сега да не бидам ја адвокат на Дудуш или на Тефигли двојно, ако Дудуш, господин Дудуш, имал такви селектирани, да, на денот на гласање ќе си го добија заслуженото. Ако некој го дискриминирал, тогаш на денот на гласање ќе бара да го сменат него за тоа што бил дискриминиран. Гласот е многу силен тогаш кога ќе биде гласање. Да, вашата идеја за социјална правда, како да ја снема таа социјална неправда. Луѓето првенствено треба да почнат од тоа што треба да добијат зборуваме за ранлива категорија која се да речеме луѓе кои треба да лутат од шалтер до шалтер и тоа е секојдневно не само на локално ниво и на централно ниво. Тоа значи дека ние локалната власт треба да им овозможи на граѓаните пристап брз за бесплатна правна помош, за водење на документи и така натаму и така натаму. Идејата е да се направи еден нов објект каде што ќе има бесплатна правна помош и брза комуникација и насоки веднаш, не утре, задутре, значи да губат време. Веднаш каде што ќе биде решен проблем по било кој основ, што се однесува во врска со социјалната правда, тие луѓе треба да бидат искористени во моментот да бидат едуцирани, во смисла да бидат доквалификувани за тие луѓе, не се беззнаени, тие имат вештини. Тие луѓе треба општината да ги мотивира за да користат својот капацитет, за да бидат, да донесат придонес во својата фамилија. Не постои човек на оваа планета кој не сака да донесе парче леб денеска дома за своите деца. Не постои таков човек. Меѓутоа, условите го терат да управи тоа. Општината треба да биде сервис пред се за тие граѓани. Мислам на субвенционирање.
во програмата се предвидени работи, да речеме во едно мало, каде што нема, да речеме, фризер, бербер, не знам, столар или, или браварска работилница, да речеме, во една зона каде што нема такво нешто, општината да субвенционира такви луѓе за да се отвори мала зона. Само вработување, тоа е веќе и сега кој има луѓе што... Не, што на локално ниво, не зборувам за на централно ниво. Аха, самата локална заедница да го финансира, тоа не е... Има работилници, да има работилници за да бидат луѓето инволвирани во тој процес. Имаме ли таков позитивен пример во другите општини каде се стимулираат такви мали? Е, тоа е... Тоа е поента, да дека ние ќе бидеме пример за тоа. Ама не можеш законски, не можеш да можеш, се правиш така. Прво немаш ни буџет за тоа. Е, добро ти рече, јас се согласувам со тебе дека чо, градоначалник, ако си треба да бидеш добар менеджер. Да. Очигледно, видовме сега какви се беа менеджерите во локално ниво, треба да бидеш добар менеджер. Да, и со магично стапче се од 600.000 евра ќе ги претвориш во 5.000. Не, буџетот ќе се креира, има програма за тоа, економски одел. Која е програмата? Ајде да не кажеш, али па, тоа сме не мисля. Па, ако не заведете ги случењата, па... Та дозволи ми да заврши. Да, повелете, довршете, па ќе ви дадеме на крај уште по минута две да се докаже да кој има. Што се однесува по она програма каде што веле господин Курто Дудуш дека деталниот урбанистички план за социјалните станови е во завршна фаза, вели 60%. Имаше долго време од 4 години да го направи тој деталниот урбанистички план. И сега веле ако немаме помош од централната власт за да биде изреализиран тој проект, тоа ќе бараме од меѓународниот фактор средства, што ако не ги добиеме. И од меѓународниот фактор и од централната власт. Јас ви кажувам факти. Значи, централната власт во програмата на социјалдемократскиот сојуз беше наведено концизно дека во шутори за ќе бидат изградени 777 станови, социјални станови. 4 години помина, деталниот урбанистички план не е направен. Кој е виновен сега централната власт? Направен е деталниот. Па преска рече дека е 60%. Ама тој за социјалната зграда е завршен. Значи не знаеш. Па тогаш зошто не си го реализирал? Затоа сега ќе имаме нов мандат. Значи социјалдемократскиот сојуз ќе биде во континуитет во не само во централната и во локалната власт. Така да хармонијата мора да е има. Централна и локална власт за да се имплементираат сите тие проекти. А по однос на подсветската канализација што преска спомнув, тие проекти, идеи, предлози беа предложени од нас како општинска организација на социјалдемократскиот сојуз во Шуторизар. Ние тие програми, тие идеи и предлози ги дадовме во програмата за парламентарните избори 2020. И тие беа ставени во брошурата на програмата на социјалдемократскиот сојуз за реализација на локално ниво во Шуторизар. И тие беа предлози, проекти кои денеска се реализираат. Тефик Махмут вели дека сега се прават. Не е дека сега се прават, тие беа 2020 предложени. Сега се реализираат. Добро е што се реализираат за година дена. Че постојат проекти кои се чекаат по 4 години како проектите на Курто Дудуш, кои не се реализираат. И тоа е моментот каде што во моментот збориме за социјалната плата. Да, тоа е моментот кога велиме, да, централната власт вели, дајте, завршете со постапките, ако треба експроприација, ако треба, не знам што, било што со земиштото, не знам во каква фаза, ние, ја ќе се соочам како градоначалник од после кога ќе се замине, тогаш ќе видиме до каја фаза е и за да се реализираат тие проекти од 700 и нешто станови кои ќе бидат поделени на граѓаните, така да и во тој дел бидеме успешни покресени. Имате уште по минута две да се произнесете ако нешто не си докажавте и пошто не гази времето. Основна атмосферска канализација. Значи, мој прв проект изработен од како станав градоначалник, бил токму тој атмосферска канализација февруар 2018. Проектната документација за атмосферска канализација е предадена во Министерство за транспорт и врски
јуни 2018. Значи нема врска ова што го зборуваме сега 2020, го ставил во програма. Тоа се документи за кои има докази, за кои можам да ги приложам во секој време. Втора работа. Цело време најверојатно нема подршка од граѓаните и цело време се тера на тоа дека еде ако немаме централна власт во Шуторизари, практично ромите повторно ќе бидат дискриминирани уште 4 години. Затоа треба Ферат Асан да го гласаат, затоа што он е сега во моментално со централната власт. Никаков друг аргумент не кажа овде, реален, што има да речеме основа за кој би кажал имам проект, ама овој проект издржан, ништо не кажа од тоа, фабрика за ѓубре ќе направи. И тука се агрегианите треба да направи дистинција што е реалност, а што е научна фантастика, толку имам. И ја би се надоврзал тука дека централната и локалната власт езда треба да има хармонија, но не е пресудна истата. Имавме предходна гарнитура што ни праќаше Алфи и ги тепа пазарджите, ни еден од овие не излезе да протестира со нас. Има видео. Со нас во протестот што го организиравме. Да. Мене се мава. Не, нема проблем. Во протестот имам и јас за тоа докази од МВР, уредно организиран протест во кој што вели дека официјален организатор е само Тефик Махмуд. Ни Чичко Ферат, и јас учествував директно во тоа. Без разлика, не само да завршам. Не ми беше тоа поента. Има видео на искрено, не ми беше тоа поентата. Поентата ми беше дека да, се согласувам, и со него се согласувам во делот дека треба да има хармонија, но не е пресудна истата. Имавме владеачка претходна гарнитура што ни праќаше Алфи, имавме владеачка претходна гарнитура, па дури и оваа да речеме на еден или на друг начин да не речам ја злоупотребува ситуацијата за да го навигира политичката, за да ја навигира политичката сцена на локално ниво. Тоа што треба ние да направиме како ромски електорат, според моја перцепција, е да градиме мостови помеѓу нас за да покажеме дека Шуторизари има политичка моќ, дека Шуторизари може политички да се мобилизира, дека Шуторизари на крајот на криштата не треба да се гледа само за време на избори, туку и после избори, затоа што и ние како народ заслужуваме подобро, ние како народ заслужуваме еднакво вработување, еднакво домување, и ние како народ ја заслужуваме правдата и сите уставни поредоци, сите уставни правни релевантни загарантирани права треба да ни бидат реализирани. Како на централно ниво, така и на локално ниво. Нашата цел е со меѓународното ниво. Меѓународно ниво, затоа што на крајот на криштата тука фигурира нормативна моќ, така се вика. Кога централната власт има притисок од меѓународно ниво и притисокот од локално ниво се вика сендвич формула, тогаш сакале или некеле мора да ни инкорпорираат во нивната политичка агенда. И тоа Јас се согласувам со момчето со Тефик дека Инаку господин Махмуд во мојот немач. Господин Тефик дека ова се согласувам, меѓутоа само да го поправам дека тоа што зборуваш дека Алфи дојдоа во Шуторизари, тоа не беше за време на мандатот на Социјалдемократскиот сојуз, не заборавиме. Претходна гарнитура, реков, мислев на Да, беше кога владееше во Мрадев. И тоа е знак мимо. Така да не дискутираме го тоа, не сакам да влегуваме сега во некаква дебата која не тоа е бунар без дно. Меѓутоа пораката е што сакам да кажам дека јас како кандидат сум отворен со граѓаните, сакам да го слушам нивниот глас, особено ќе ми биде задоволство да бидам присутен по сите медиуми и особено ми беше чест, задоволство да бидам тука во вашето студио. Очекувам позитивна кампања. Тоа ќе биде и мојата агенда. Не сакам да влегувам во конфронтација и така натаму. Да, ќе дискутираме, меѓутоа со факти и со аргументи. Најомилена тема ќе ми биде правото, односно она што го зборува Тефик Махмуд. А особено ќе ми биде чест и задоволство да дебатирам за економскиот дел од целата програма. Имаме време од 29 септември ќе почнеме да дебатираме врска со тоа и ќе разговараме за дискусија. Така. Имаме дебат. Ви благодарам многу што бевте први учесници на овие дебати што ќе ги прави Цивил во изминатите неколку денови до изборниот молк. Чест ми беше што слушав пред се джентлменска дебата, иако во моменти си навлегувавте да се надополнувате со збор, но тоа беше во рамки на
джентлменството. Очекуваме дека ќе имате фер кампања, ќе си подадете рака, дека нема да користите лични навреди, црни кампањи, физички напади, секако дека не би биле воопшто ни по ни да помислиме не да бидат дел од кампањата. Драги гледачи, ова беше дел од представувањето на програмите на нашите кандидати за градоначалници на Шутово Ризари, кои што се заложија за зелени вредности, антинационализам и социјалната правда во Шутово Ризари. Со следните кандидати се гледаме на наредниот ден. civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.